Денеска, како и секој семестар, организираме добродојде церемонија за интернационалните студенти. Тие веќе пристигна пред две недели и еве денеска имаат можност да се запознаат меѓу себе, да се запознаат со наставната програма и пред се да ги споделат своите импресии од нивниот престој во изминатите две недели. Покрај, значи, активностите кои што ние ги организираме за нив, подоцна тие ќе имаат средба и со нашите студенти, со Еразмус плюс алумни студентите, каде што ќе им помогнат културно да се запознаат со градот и да станат дел од едукативното обкружување на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Имаме 22 нови студенти, кои што најголем дел од нив се од Италија, потоа имаме студенти од Португалија, од Франција, од Италија, од Полска, од Литванија и околу 10 студенти од претходниот семестар кои што ги продолжија своите студии цела година. Најголем дел од студентите се на факултетот за медицински науки, потоа имаме студенти на правниот факултет, на машинскиот факултет, на економскиот факултет. Во зависност, значи, секоја година нивниот интерес е различен, но би рекла дека медицинскиот факултет, како и секојаш, има најголем интерес и за наши студенти, и за студентите кои што доваѓаат. Универзитетот го распише и новиот конкурс за Еразмус плюс студентите, па за ги повикуваме сите студенти од прв, втори, трет циклус при УГД да аплицираат и да се пријават на новиот Еразмус плюс конкурс кој што ќе трае до 20 март. На нашата веб страница можат да ги погледнат сите универзитети со кои што ние имаме соработка, над 400 универзитети соработуваат со УГД, тоа значи дека во иднина студентите и професорите може да заминат на вистина прекрасно Еразмус плюс искуство во некој од ЕУ земјите. So yeah, I'm Remy. I'm coming from Troyes. It's a small city in 2 hours by car from Paris. I'm studying material science and engineering, and I came here with a friend who is also in the same university, but he's sick now, so he's not here. And yeah, my experience here has been nice so far. I'm only in Stip for two weeks, so I can't tell everything, but yeah, for now it's okay. Why did you choose? We looked for a place where there were two places with my friend, so we can go together and enjoy Erasmus students with a friend. So we saw this opportunity and we chose it. I'm Erwan Jeunet. I'm from the south of France, Toulouse. So I'm 20 years old and I'm here in Stip since 2 weeks, like Remy. What do you expect from this Erasmus? What do you expect? What are your expectations? Discover another culture. Mm-hmm. Like I like the Balkans culture like forever. Mm-hmm. So I wanted to go here. It's a Why you choose Macedonia? Yeah. Why you choose Macedonia? Because I wanted to go to the Balkans. Uh-huh. So it was the only university that I could came in here. Thank you. So I'm Rita. I'm a student from Lisbon in Portugal. I study tourism and I chose to study tourism here too, business and logistics. I've been in Stip for like 2 weeks, so I can't tell you much, but I am really enjoying it, to know a lot of people and what I present with this experience, right? To travel, because it's a country that is between a lot of countries in Europe. And yes, meet new friends, new cultures and so on. What do I think? Oh, I haven't experienced a lot. I will experience more, but for all I know, the teachers are great. The coordinators, the Erasmus office as well. And yes, that's all. Okay. I'm Francisco. I'm 22 years old. I'm from Portugal. It's my first time here in Macedonia. I study tourism management in Estoril. Is the biggest school in Portugal of tourism. It's the same. I arrived here 2 weeks ago. It's a nice experience because for us it's a different reality to a European country. For this, you have different habits, different experiences. I think for me is
most important thing is not the school, but the fact that change experiences, knowledge, learn about Macedonian, so tiny country have so beautiful things. Interesting how to speak Macedonian. Zdravo, also tried the typical food, burek sovrat, pastramalia. You already learned something. Yes. More. I also want to visit Ohrid. It's, you know, it's a beautiful village. UNESCO patrimony, yes. Classified as patrimony of UNESCO. It's all. Okay.